Ходиме понатаму со ново видео поврзано со вежбите за ниво А1. Во ова видео ќе учиме, односно ќе вежбаме за личните заменки во германскиот јазик или на германски das Personalpronomen. Ако не сте ги гледале се уште предходните видеа поврзани со вежбите, ви ги препорачуваме бидејќи секое следно видео, посебно за почетници, представува посложена граматика. Кога сме кај личните заменки, пред да го гледате ова видео, потребно е да ги имате научено германските лични заменки од ниво А1 предавањата. Можете да ги најдете во плейлистата за ниво А1 предавања. Во ова предавање со вежби ќе направиме по 8 примери, односно ќе дадеме по 8 пример реченици за секоја лична заменка. За почеток ќе ги повториме и извежбаме личните заменки во падежот номинатив singular, односно во еднина. Прва е личната заменка која, како што знаете, их или на македонски јас. Да прочитаме 8 реченици. Ich heiße Max. Јас се викам Макс. Ich komme aus Mazedonien. Јас доаѓам од Македонија. Ich wohne in Ohrid. Јас живеам во Охрид. Aber bin ich in Bitola geboren. Но сум јас во Битола роден. Ich denke an dich. Јас мислам на тебе. Ich habe eine Schwester. Јас имам една сестра. Следна реченица. Ich repariere mein Fahrrad. Јас го поправам мојот велосипед. Ich bin sehr schön. Јас сум многу убав. Следна е личната заменка за второ лице еднина, тоа е ду, или во превод на македонски јазик ти. Да прочитаме и за оваа заменка некои примери. Trinkst du gern Tee? Пиеш ли ти чај со задоволство? Du bist nicht nett. Ти не си љубезен. Wo wohnst du? Каде живееш ти? Hast du Kinder? Имаш ли ти деца? Од овие 4 реченици можеме да забележиме дека личните заменки не секогаш по правило стојат на почеток на реченицата и тоа зависи од типот на реченицата, например, дали се работи за расказна или прашална реченица. А сега одиме понатаму, шприкс ду дојч, зборуваш ли ти германски? Ду виест хайратен, ти ке се венчаш. Ви алт бис ду, колку си стар? И последен пример за оваа заменка, ду бист зеа глюклих или ти си многу среќен. Одиме понатаму, трето лице еднина, имаме 3 лични заменки и тоа е ЗС, односно за машки, женски и среден род. Прво ќе прочитаме примери за ЕА или на македонски ТОЙ, а потоа и за останатите. ЕА из ЗЕА ЈУНГ, тој е многу млад. ЕА ЛИПТ ЕМА, тој ја сака ЕМА. Am Morgen trinkt Kaffe. На сабајле пие тој кафе. Следен пример е шлефт zu Hause. Тој спие дома. Ist immer noch Schüler. Тој е се уште ученик.
Еаист Лера фон Беруф. Той е наставник по професия. Еаист Нихт Майнен Фата. Той не е мой татко. Еаист Енлих Феатих. Той е конечно подготвен. Одиме понатаму со следната лична заменка за трето лице еднина, падеш номинатив, тоа е зи или во превод таа. Личната заменка зи, ако веќе го имате гледано предавањето за лични заменки, ќе знаете дека ја среќаваме во три случаеви, односно како таа, како тие или како вие. Најчесто разликата можеме да ја забележиме според тоа дали првата буква, која во случајот е S, ја пишуваме со голема или со мала буква. И исто така според глаголот и неговата конјугација после заменката. Ова појасно ќе ви стани во следните видеа. Да прочитаме примери за оваа лична заменка. Sie heißt Petra, таа се вика Петра. Sie ist immer lustig. Таа е секогаш весела. Sie trainiert fitness jeden Tag. Таа тренира фитнес секој ден. Sie mag Musik hören. Таа обожава музика да слуша. Sie hat rot Handy gekauft. Оваа реченица е во минато време. Таа има црвен телефон купено. Sie ist meine Schwester. Таа е мојата сестра. Am Montag macht sie eine Prüfung. Во понеделник прави таа тест. Глаголот machen. Погрешка го имаме конјугирано како machst, но правилно е macht во овој случај. Одиме понатаму со последната реченица Am Freitag sie erholt sich. Во петок таа се одмара. И одиме со среден род или S во превод тоа. Es hat gewittert. Es ist furchtbar. Има бура, таа е страшна. Од оваа реченица забележувате ли дека S, односно бурата во овој случај е во среден род на германски, но на македонски е во женски род. Тоа значи дека не секогаш именките во германскиот и македонскиот јазик се во ист род. Тоа ќе го учиме и вежбаме во следните видеа. Es ist spät. Доцна е. Es geht mir gut. Тоа ми оди на мене добро. Es ist sehr befremdlich. Тоа е многу необично. Hier hat Mäuschen. Es ist weiß. Тука има глувче, тоа е бело. Schnee Glöckchen, es ist auch weiß. Кокиче, тоа е исто така бело. Das ist mein Auto, es ist alt. Ова е мојот автомобил, тој е стар. Es ist kein Problem, тоа не е проблем. И сега следниот, односно вториот дел од ова видео ќе ни биде за лични заменки, падеш номинатив, плурал, односно во множина. Да прочитаме и за нив примери. Првата лична заменка е вија во превод ние. Wir sind deine Eltern. Ние сме твои родители. Wir lange sind, wir arbeitslos. Првиот збор,
by trebalo dať SE namiesto SR. Pogreška i pamena píša Novák. Koľko dolgo sme nie nevrabotení? Lili, wie lange sind wir arbeitslos? Wir trinken gern Bier. Во предходната реченица да не ве буни, предпоследниот збор не е заменката. Првиот збор е прашален збор. Wir trinken gern Bier. Ние пиеме со задоволство пиво. Und essen wir gern Brezel. И јадиме ние со задоволство перек. Wir kaufen drei Häusern. Ние купуваме три кути. Aber wir haben schon fünf Häusern. Но ние имаме веќе пет кути. Jetzt wir erwerben Reichtum. Сега ние стекнуваме богатство. И последната реченица, wir haben neuen Fernseher gekauft. Ние имаме нов телевизор купено. Оваа реченица е во минато време. Следна лична заменка, ihr или wir. Ihr beide heißt Peter. Вие двата се викате Петар. Ihr wart wieder dämlich. Вие бевте повторно глупави. Mögt ihr Blumen? Сакате ли вие цвекиња? Ihr habt schlechtes Charakter. Вие имате лош карактер. Wo wohnt ihr? Каде живеете вие? Ihr habt fünf unruhig Kinder. Вие имате пет немирни деца. Kommt ihr aus Russland? Доаѓате ли вие од Русија? И последна реченица. Warum müsst ihr beeilen? Зошто морате вие да побрзате? Следна е личната заменка зи или тие. Истата оваа лична заменка е сретнавме како зи или таа. Тоа беше за еднина. Сега зборуваме за множина. Иако личната заменка зи исто се пишува со првата буква мала естет. Односно мала ес. Sie essen gern Reis. Тие јадат со задоволство орис. Und trinken sie gern Bier. И пијат тие со задоволство пиво. Веќе кажавме дека личната заменка зи во овој случај треба да се пишува со мала буква. Но во првата реченица гледате дека е напишано со голема буква S. Тоа е бидејќи се зборува, односно се пишува на почетокот на реченицата. Was sind Sie von Beruf? Што се тие по професија? Sie fahren nach Italien. Тие возат кон Италија. Sie sind schon lange gestorben. Тие се веќе долго умрени. Следна реченица. Wie oft gehen Sie ins Kino? Колку често одат тие во кино? Sie haben Hunger. Тие се гладни. И последна реченица. Sie haben viele Probleme. Тие имаат многу проблеми. За крај имаме уште една лична заменка која најчесто представува грешка за почетниците. Тоа е заменката зи, но овој пат ја пишуваме со голема S буква. Означува вие и е кога зборуваме со персирање на некого.
Значи оваа лична заменка без разлика во кој дел од реченицата стои, секогаш се пишува со голема буква. Sind Sie Herr Meier? Дали сте вие господин Майер? Sie haben viel Geld. Вие имате многу пари. Haben Sie Hunde zu Hause? Имате ли кучиња дома? Sie haben zwei Vornamen. Вие имате две имиња. Одиме понатаму. Sie sind 40 Jahre alt. Вие сте стар 40 години. Sie sind meinen Opa. Вие сте мој дедо. Sie arbeiten im Garten. Вие работите во градината. И на крај, wo sind Sie? Каде сте вие? Значи, со оваа лична заменка зборуваме на едно лице. За крај, како и во сите други видеа, ќе направиме мала вежба да видиме што сте запамтиле. И во оваа вежба ќе имаме дадено личните заменки. Во горниот дел од слайдот ќе ни бидат на германски јазик, во долниот дел на македонски, а од левата страна ќе треба да ги споите. Со наша помош, их, јас. Дали сте готови да ги прочитаме решенијата? Du, ти. Er, тој. Sie, та. Es, тоа. Wir, ние. Ihr, вие. Sie, тие. И останува Sie, вие. Значи, ова се личните заменки во падежот номинатив. Во следните видеа ќе учиме и за останатите падежи и да напоменеме дека за нив личните заменки се малку поинакви. Но тоа понатаму. Ако ви се допадна видеото, кликнете лайк и следете не на Instagram како германски јазик онлайн и на YouTube со истото име. Предложете го каналот на друг кој сака да учи германски бесплатно.